Резиденција Давески установа за грижа и нега на возрасни луѓе и всушност ова е нов дом кој што почна со работа во месец ноември. Идејата за отварање на една ваква установа потекнува од моето лично искуство со моите родители, на кои што им беше потребна асистенција и помош, бидејќи се наоѓаа во тешка здравствена состојба. Така да и они престојуваа во домови и оттука всушност почна и целата иницијатива околу тоа и јас да направам еден дом во кој што ќе нудиме помош на возрасни луѓе кои што имаат потреба од тоа. Резиденција Давески установа која што е пред се има приоритет кон социјалната грижа и нега за нашите корисници, но исто така паралелно обезбедуваме и основна општа, односно медицинска грижа и нега за оние корисници на кои што тоа им е потребно. Мотото по кое што јас се раководам сите овие години во текот на мојата кариера и мојата работа е љубовта кон она што се работи, тоа е најбитното, и вербата. Секако дека треба да бидеме трпеливи во однос на градење на нашата кариера, бидејќи ниту еден успех не доаѓа преку ноќ, тоа се чекори кои што треба да се изодат многу долго, може да биде многу напорно, меѓутоа доколку имате љубов во таа професија во која што работите, тогаш сѐ е полесно. Не постои унифицирана дефиниција околу тоа што значи успешна жена. Значи, успешна жена може да биде и жена која што живее на село и работи на нива, одгледува производи и со тоа го издржува своето семејство. Успешна жена може да биде мајка на повеќе деца, која што се одлучила целиот живот да си го помине, нели, во одгледување на своите деца. Успешна жена може да биде жена која што е посветена само на кариерата, без да оформи семејство. Јас се раководам по таа максима: цело е кога има сѐ.